Почитуван колега, еве по 8 пат за последниве 4 дискусии, зголемениот број на представки до оваа комисија не може никако да се представи во позитивно светло од еден единствен случај, што укажува на тоа дека колку пати е зголемен бројот на постапките кои што се отворени пред комисијата, укажува на поголема правна и економска несигурност на субјектите кои што општат со самата комисија. Понатаму, дозволете да ви кажам неколку работи. Тој нов закон за јавни набавки, имено од тој момент навака повеќе Советот за јавни набавки чинам веќе не постои и станавме ние држава во која што е условно кажано рајот за оние постапки кои што се договараат во 4 очи. Можевме да видиме дека овој закон наместо да ги регулира јавните набавки стана закон кој што е за корупција и за криминал. Ке ми дозволите да спомнам само неколку работи кои што се случија во последната година, која што овој пат ја обработуваме во овој извештај во оваа комисија. Имаме случаи во една скопска општина каде што се плаќа 800 евра за една светилка која што треба да го осветлува јавниот простор. Имаме една скопска општина каде што се плаќа 250 евра обрач за баскет. Имаме една скопска општина каде што се плаќа 150 евра метар на метална шипка. Имаме општина Скопска каде што се плаќаат 2 машини за перење 25.000 евра на фирма која што неколкукратно последниве 4 години добива тендер за се и се, што основна дејност е преработка и трговија со јужно овошје. Ме разбирате сега што е проблемот? Проблемот е дека токму овој орган во овој извештај треба да има напишано многу посериозни работи од тоа да пишува дека треба да се бараат нови вработувања, поголем буџет, нови простории за работа. Да, согласни сме сите дека тоа е потребно. Ама не можеме да се согласиме дека стратешките определби, единствените заклучоци во извештајот се овие работи. Кога не се? Кога можеме да видиме дека во изминатиот период има навистина одредени големи сомнежи во јавноста кои што се докажуваат веќе низ судски постапки на вака компрометирано судство, дека е навистина работа отедена таму каде што не треба да биде отедена. Уште еднаш ќе кажам, ќе ги поддржиме работите ако соодветните заклучоци од овие поднесоци пред оваа комисија бидат преточени во одредена стратегија, во одреден акт, во одреден документ или на крајот од денот во одредено законско прекројување кој што голем дел од овие случаи, од овие поднесоци и причините за истите кои што се поднесени до вас ќе можат да ги спречат преку закон или нешто слично. Благодарам. Диме Велков.